Во денешната епизода на Жешко Столчи имаме еден многу интересен соговорник. Не е на оваа локација, тој не чека на едно друго место. За кого станува збор? Останете да видите. Ајде со мене. Добре деде, му велиме на Дритон Весели. Добре деде, по стоти пат. Добро бе, најдов. А спремен ли си да одговориш на некој прашање што ги спремив за тебе? Искрено? Искрено. Да. Може ли да почнем? Може да почнем. А твојот метод е дека за да насмееш некого, треба прво ти да се насмееш. Каков е Дритон во приватниот живот? Дали зрачиш или облачиш? Па се трудам да зрачам со позитивна енергија. Прво, так, се трудам сам да се смеам прво. Прво мислеа луѓето дека нешто не е во ред со мене, кога се смеев сам. Потоа сфатија дека методот така функционира и така треба. И сега е се нормално. Сега ми стана професија. Да. А твојата професија е поврзана со сладки нешта. Посладок ли е животот поради тоа? Зависи. Јас иако така работам со сладки, ама не сум некој голем фан на десерти. Така може да водиш здрав живот. Може водам здрав живот. Тоа... Водиш или не водиш? Може би, тоа останува за гледачите сами да откријат. Се шалам. Се трудам да водам здрав живот. Декогаш возам велосипед. Толку. Толку доволно, доволно е. Доволно е да не јадеш сладко само и... Не јадеш сладко да возиш велосипед, тоа е доволно. Актерите вообичаено сакаат да се пробат во музичките води. Имаш колеги што пеат. Mm-hmm. Дали ти си размислил да снимиш песна? Сум пробал неколку пати, тоа по туш, вака приватни концерти за комшиите, за најблиските, буквално. Бакшиш со сандаче. Бакшиш со сандаче. Сум добивал позитивни критики од комшиите. А вака професионално не сум пробал се уште. Би пробал, само мислам дека за сега пазарот е полн со пејачи. Понатаму ако се стиши малку бурата, тогаш би се појавил на сцената како Феникс. Како Феликс, да. Кога најмалку ќе очекува, тогаш како во хорор филм. Очекуваш ли дека преспав ќе ти донесе таква популярност како што имаш во момент? Искрено не размислував баш за тој аспект од професијата. Некако се фокусирав на мојот дел од работата, а тоа си дојде природно и... Ти која влезе таму не знаеш дека кога излезе првата, втората, третата сезона, дека ти ки искочиш таму. Да, не знае. Таков каков што излезе. Да, се некако испадна спонтано, а обично спонтаните работи испаѓаат многу поубави, така и со преспав. И сум супер задоволен и секогаш се што е убаво е добре дојдено. Така да. Сеа ја снимивте петата сезона. Mm-hmm. Може ли да има шеста, зашто сите ја гледаат петата и барат дали ќе има шеста епизод? Сезона, извини. Можно е. Све е можно? Ништо не е невозможно. Баш така, ништо не е возможно. Ако се сага, све се може. Све се може. Искочи на Твитер дека преспав е копија од британска серија. Британска. Копија, не знам дали копија може да се нарече подобро инспирација, зашто па реално мислам дека Fawlty Towers се вика серијата е од 80-тите години можеби. Така да логично се што е после тоа е копија. Може да биде копија или ако е малку инспирирана, може да се поврзе со тоа дека е копија, но ја не гледам дека е копија. Така да, убаво е да се инспирираш од вредни, од убави работи. Не гледам ништо негативно во тоа. Зошто сите добри работи кај нас кои ќе се случат, се бара одма лошата страна копија? Дека е копија, дека е од негде превземана? Зошто, нели? Сварно зошто, јас сум се прашувал зошто. Тоа е ништо интересно што се случува. Мислам, така може би сме програмирани секогаш прво да видиме што е, што не чини. Па после, ако се докаже нешто, то па да сватиме дека може би имало потенцијал. Така да, не знам, ја не се бавам со такви работи. Дали читаш Твитер? Имаш читано Твитер?
доста имиња се појавиа со тебе, со Талат, имаш и на Инстаграм профили Талат од тетово кога што се објавуваат имиња. Дали тоа во некој дел тебе ти дојде преку глава и да речеш? Доста е, така? Доста е. Па имаш еден момент, мислам не ми пречи кога има мемиња и да, кога да, има кое, за забава. Да, за забава. Ми пречи кога се користи ликот за па не знам политички статус. И мислам дека имаше и на Твитер имаше некој профил, некој човек, некој тип, не знам кој, објавувал, не знам, статуси политички. Се повикал на името твојот прес. Да. Сега малку е неубаво, некој може да помисли дека јас седам дома и пишувам статуси, кога јас се трудам што подалеку да бидам од политики. Така да, не знам, политики не ме интересираат баш многу. Тебе има... те интересира забава? Па забава, да, забава. Со политика, секој втор се бави со политика. Не ми се допаја малку. Малку повеќе не ми се допаја тоа што се е поврзано со политика, но тоа е. Во моментов од шо живеат актерите? Немате представи? Приходи има ли? Нема ништо. Нема приходи? Нема љубов. Представи, нема... Нема... помош филмови, финансиска. Финансиска помош. Нема, јас сега глумам. Глумам дома. Глумам лудило. Тоа се случува. Сигурно ќе речат се, он си сними преспав, си има пари, гајле мое, може само да збори, мирна глава. Ама тоа не е така. Тоа не е така. Бораме, не знам, актерите, не да не речам само актерите, уметниците, општо уметниците, мислам дека духот, креативниот дух треба да го одржуваме во кондиција. Затоа ни се потребни, не знам, концерти за музичарите исто, за актерите, театар, да. Треба да се одржува тој дух на креативност. Малку психички може да влијае. Финансиски секако, но ја мислам дека е поважно психичкиот дел да биде стабилен. Пратиш фудбал, знам дека ти е омилен фудбалер Меси, а Роналдо дека не го сакаш, така разбра. Така, точно си разбрал. Значи меѓу Меси и Роналдо го бираш Меси, а навиваш за Ювентус. Нели? Тоа е парадокс. Како може така? Па не очекував дека... А за репрезентација за Португалија навиваш или за Аргентина? За Македонија. Ти израдува ли успехот на репрезентацијата што се пласираше на Европа? Да, многу ме израдува. Многу ме израдува што нешто позитивно се случи и историски, мислам, момент. И во овие тешки мигови моменти баш беше убаво како освежување ни дојде тоа што... Се сплоти народ. Се сплоти народ, да, се израдувавме. Па мислам дека и заслуживме. Со оваа генерација, со оваа генерација на да. Фудбалери, да. Треба да се гордееме со нив и да ги бодриме. Својот приватен живот вешто го криеш од јавност. Се трудам. Па добро ти иде, значи. Имаш доста обожавателки, но што е со жените? Што е со жените? Ова е... Веќе ти проблем и нерешено прашање, намази. Што е со жените? Често пати сум се прашувал што е со жените. Никако да дојдам до некој одговор. Са тајната која очекувавте од мене, не ја знам тајната што е со жените. Обожавателки? Имаш. Убаво е да си сакан. Ја не знам што да ти кажам. Залюбен ли си, кажем? Да, залюбен си. Значи имаш девојка, не си сингл. Да. Или залюбен си во професијата? Не знам. Значи еве откри јавно дека си заљубен. Не сум одавде, не знам. ова ми е мило што така некојаш во некои ситуации го користам така и одма се седува се на фумар и се спасувам. Да, и кажа, ова нема го сватат озбилно. Да. Кажи ми се, у стилот на Талат, дали е мит или висина голфот е најдобра кола? Така се зборува. Се зборува за голфот. Тоа е поради една проста причина, зашто ако еден дел ти се расипе од голфот, можеш да застанеш у првата трафика што ја гледаш и да купиш дел за голфот. Влагаш и викаш, ми треба ова и ова да. Свекица за голф. И он ти вика сега. Да, и закусувате едно крем бананче. И тол. Кажи ми, дали во приватниот живот, а дали воопшто жените повеќе го сакаат Талат или Дритон? Пак со жените прашање. Па жените? Секогаш се мистерија жените. Не знам што сакаат жените.
Дали поеќе го сакаат талат или дрито? Па, јас знам дека жените сакаат мажи што... Са доминантно. Не, што, ги, што може да ги насмеат. Така да, можна и талат да го сакаат поеќе. А дрито не? Ама, се, малку се зезнале, зашто талат е фиктивен лик. Така да. А се среднува ли нека талат со дрито? По приватниот живот? Не, не. Не се среднува. Значи талат излагај? Талат и дритон се како... Добро, има нешто, да. Да, да. Има, имам инспирации нормално од, од мојот живот. Мислам, не може, природно е од мојот живот да се инспирира. Но, так, не знам, тоа ми е како професија, како маска што ја ставам и како костим или не знам како да го опишам тоа. Тоа ти е работа. Тоа ми е работа, да. Кај има бувал? Се зезаш и ти викаат хонорар, повед. А кажи ми, што можеме следно да очекуваме од тебе? У театар ќе видиме која ќе те има. Mm-hmm. Кога ќе ве има да ве гледаме? Се надеваме што поскоро. Нешто ново спремаш? Може, уште е многу рано. Уште е многу рано за било што да откријам. Животот е пред нас. Времето е пред нас. Времето е пред нас, така да многу работи може да се случат. Може ли негде интернационално да те видиме у некоја емисија или серија? Емисија не, серија, све е можно. Зошто да не? Ја не би одбил да ми се јават или да ме за HBO или за Netflix да ме викнат да снимам некоја серија. Не, ја не би им рекол, е, не. Немојте на овој број да звоните. Туку, и прифатил. Кој не би прифатил за повеќе пари да работи? Не, не за пари, за љубов. За љубов? Да, да, за љубов. Ке речеш, доаѓам. Снимаме за љубов. Да, да, за љубов. Една кеса љубов да ми наполните, толку ми треба. Значи, суштината е дека ти уствари работиш за љубов, а не за пари. Така е. Зашто пари нема, така да. Сега ќе нагрнат сите да ти се уваат, ќе речат, да. Љубов имаме, не сакаш? Така, нека се случи тоа, нема врска. Значи, побарајте го, оно љубов работи и за сметки, ако имате нешто. Да, нешто ситно. До кога се покрие трошокот? Да. Рече со точак си доенако си гумата го се дупне нешто за на точкар. Толку. Друго, не треба ништо. Вие познатите, си имаш сладкара. Ми е познати, тоа да, сладкара. Ако ти падне шекерот, идеш, така, одам на боза. Како нов. А фала ти што беше мој гостин. Беше забавно, мислам дека и на вас ќе ви биде забавно. И чекаме нешто ново од тебе. Ви благодарам што ме поканивте, ново беше мило. Столчето е, стварно е жешко, жешко е столчето. И да, се надевам дека што поскоро да се видиме во театар, на концерти, по кина, по такви случувања. Хвала ти. Хвала и кај вас. Хвала и кај вас. Хвала и кај вас. Поздрав.